Тирарарам, парарарам, парарарам, рум, пам, пам, пам. Пам, пам, пам. Лап, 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 машки стап. Лап, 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 машки стап. Удба мора да работи 24 часа. Денеска нема да ви правам воведи, нема да кажувам алегории, нема да бидам сатиричен, нема да правам шеги на име на власта, нема да ја споменувам опозицијата. Денес ќе дадам еден епохален предлог. Ќе го образложам само со една реченица, пред да ве повикам да ме поддржите и заедно да го направиме голема народна акција која уште еднаш ќе покаже дека Македонецот не е само колнач, туку патриот. Свој на своето, кој безусловно си ја сака сопствената земја. Барем ние што останавме, што си ја сакаме Македонија, покрај символите кои што ги има една земја и кои се национални, а требаше да бидат и државни, како жолтиот лав и сонцето од Кутлеш, секоја нација има личност која ги поставила основите на националната кауза. Кога веќе во еден друг клип зборувавме дека сите народи околу нас и сѐ повеќе се плашат од нас поради синдромот Александар, сепак ние мораме од стотиците македонски дејци низ историјата да го одбереме најзначајниот. Од овие предавнициве, после Ацо што му ја растурила империјата, никој не заслужува да биде спомнат. Исто ко некои денешни пратеници, на пример. Самуил е окей. Ама некако тажна му е приказнава. 14.000 ослепени, кои ден денес креираат слепци и кусогледи, едноставно не одговараат на македонскиов лик за нацијата. Потоа се ликови како Карпош го наденале на кол. Добро се. Многу дејци, други револуционери, борци за слобода, од кои мнозинството не дочекале старост, но и тие биле епизодисти во македонскиот од пеколо до создавање држава. Па Втората светска војна, во која сериозен кандидат е Методи Антонов Ченто, првиот претседател на Македонија, кој ги има сите атрибути да биде македонски национален лик, предаде, малтретиран од комунистите, вистински македонски маченик. Од овие новиве некој ќе рече Тито или Киро. Тито. Киро. Тито не е Македонец. А ние не сме ко некои соседни народи националните херои да ги земаме и да ни ги ставаат со кралска уредба. Кога било време да ни го стават, не ни го ставале. А сега фала, некои други се обидуваат да ни го стават, па сами ќе си избереме. Еве вака, со патриотска иницијатива. Киро едно време беше окей лик, веројатно заслугите за немање војна во Македонија и непродавање на македонските национални интереси му се огромни. Дури атентат му направија поради тоа, но сепак мислам дека ќе го држи второто високо место со Ченто. Потоа само Борис Трајковски, така да го споменеш и толку. Ако ги земеме овие новиве од осамостојувањето, констатацијата ќе биде во стилот на големиот Горан Стефановски. Македонија ќе имаше повеќе фајде ако татко им ги исталчкаше на камен, нели, тоа е уметничка слобода, мада некои би требало да бидат исталчкани и во американски тој фор Кенеф, затоа што 30 години таму лежеа неисталчкани. И на крај, неусреќа со нивните големи историски одлуки и нивното ограбување до коска на Македонија. Гледате, дека името не им го споменувам затоа што не сакам да го поганам видеово. Дали еден ден ќе дојдат подобри од нив, дали можеби на следните избори ќе дојдат и подобри од нив, ќе видиме. Но ова досега што беше, пу, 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 да се поплукам, било и да не биде повеќе, да не се врати, ама нив да им се врати. И конечно, еве го мојот предлог. Јас, Сашо Тасевски, предлагам од овој момент секоја македонска куќа, секоја фирма, секоја сала, секој објект во земјава и ширум планетава на централниот зид да закачи слика од нашиот еден и единствен Гоце Делчев. Националниот Гоце, македонецот Гоце, Гоце кој го разбираше светот како поле за културен натпревар меѓу народите, кој беше лидер и водач и го даде животот за својот народ и својата земја, за секогаш на овој начин да биде во нашите срца и во нашето македонско око. Сликата на Гоце да биде за секој од нас, да ни дава сила и храброст, мудрост и истрајност и верба дека Македонија ќе ја има и да не потсетува на неговата голема мисла. Јас Не сум видел народ кој има повеќе предавници од македонскиот. Затоа Гоце треба да биде на сите маици, реквизити, знамиња на македонската фаланга. Гоце да биде на секој освежувач во автомобил, Гоце да биде во името на нашите кафулиња, нашите производи, на нашето секојдневие. Ни го земаа името Македонија, ни го земаа поимот македонски, да не дадеме да ни го земат и Гоце Делчев затоа што тој е наш, а тие сакаат сѐ што е наше затоа што најдобро така ќе не снема. Е, нема, има да не има. Јас почнувам прв, Гоце ќе стои тука и во срцето за секогаш. Ајде, македонски народе, за какви идеи си ти, да го ставиме Гоце во нашите мисли, душа и срце, на нашите гради и секој ѕид нека го краси сликата на Гоце. Излези, момче, право на тераса и поздрави ја Гоцевата раса. Кренете раце високо горе, наше ќе биде и Солунско поле. Ај, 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 ај. Такао! Лап, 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 машки стап. Даба, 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 даба. Лап, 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 машки стап. Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Е па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова преку Тасевски шоу да стане нешто многу подолготрајно, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте! Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе две сезони, морам да ви признаам, седев со многу говеда, кои што лажеа и не заебаваа, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно, не им ни биле чесни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на Преку Тасевски шоу. А сега еден стар виц, да не биде све зборувам за некои тешки работи, за политики, мрачам, па мрчато сум, па ово. Значи, еден тип шо дртка отишол кај лекар. И лекарот му вика: „Шо е проблем, бе, дечко?“ Вика: „Абе, докторе, абе, многу дрткам, ебеш ми матер. Многу ми е тешко со манава што ја имам.“ И докторов му рекол: „Ај, вика, чекај, може ќе го решиме проблемот, вика, нема ништо што не е нерешливо, понекогаш илјачот, вика, не чини многу, вика, ај, соблечи се да те прегледам.“ И овој што дрткал се соблекува скроз голо и го прегледува, го прегледува докторов. И на крај му вика: „Дечко, откри, вика, шо е проблемот, вика, за твоево дрткање.“ И овој Шутетка му вика: „Што е, докторе, кажуј.“ Му рекол: „Слушај, вика, ти даткаш зашо имаш голем кур.“ „Како бе? Поради тоа даткам.“ „Сега, вика, ќе ти кажам. Вика, глеј, вика, колкав ти е, вика, овој, не дај Боже, вика, да ти се лизне од раце на мочење, вика, сите плочки ги кршиш, вика, доле, вика, до земја, вика, ти се влече, вика, и, вика, ти го имаш толкав кур, вика, цела крв од глава, вика, ти иде, вика, доле, вика, у куро да се напуни, вика, тоа и, вика, ти се дешава краток спој у глава, вика, и затоа, вика, шмелцуеш, вика, даткаш.“ И овој му рекол: „Добро бе, докторе, чаре?“ „Е, вика, лесно е, вика, чарето, вика, слушај, вика. Има чаре, сега, вика, ќе ти го исечам, вика, патлакот, ќе стаиме, вика, пократок, нов, вика, на негово место, вика, и гајле ќе немаш, вика, више нема да даткаш.“ И овој му рекол: „Ајде, докторе, ако е тоа леко.“ И овој му го исекуе, му става нов, му вика: „Ајде сега оди, после месец дена дојди на контрола.“ И речено, сторено, поминуваат месец дена, доаѓа овој типов што даткал на контрола, доктор му вика, и овој доаѓа овој типов што даткал, влага у ординација кај докторот со виски, со све, онака, носи, го става виски, вика: „Доктор, вика, како да ти кажам, од кога ми го исече, ко ми стаи нов, немам проблем, вика, зборам елоквентен сум, милина на луѓево, вика, да ме слушаат, вика, стварно уживаат од тоа. Али, докторе, вика, да ти кажам една работа. Сега, вика, не даткам, али морам да ти признаам, со овој новиов сум малце понесреќен, вика. Кажам искрено, докторе, сакам, вика, да го имам стариот, вика, да ми го вратиш.“ И овој докторот: „Касно палиш, бе, брат, не е фер, кој те ебе, искачај надвор.“ Е, така.